Од 5 часот на територијата на Република Северна Македонија беа извршени претреси во домови и други простории на над 20 локации, при што беа пронајдени и одземени поголема количина марихуана, стебла канабис, 22 пакувања со хероин, амфетамин, прашкаста материја, грудчеста материја, предмети со остатоци од прашкаста материја, парични средства, 2 дробилки, 3 ваги, 29 куршуми, од кои 25 со калибар 7,62 по 39 милиметри и 4 куршуми со калибар 38 специјал, а беше пронајдена импровизирана лабораторија за производство на канабис на подрачјето на ОВРГ Евгелија. Во текот на акцијата се приведени над 20 лица, против кои по документирање на случаите ќе бидат поднесени соодветни поднесоци.